За вашето утрешно мени како главно јадење ви предлагаме да подготвите векна со маслинки и пире од компири. Главицата кромид ситно ја сечкаме. И чешнињата лук ситно ги сечкаме. Лентите сланина ги сечкаме на коцки. Компирите ги сечкаме на парчиња. Во тенџере на оган налеваме 1 литар вода. Во водата ги ставаме компирите да се варат. Посолуваме. Во длабок сад го ставаме меленото месо. Ги додаваме исечканиот лук и кромид. Потоа ги додаваме парчињата сланина и црвениот пипер. Посолуваме. Нарасуваме мелен црн пипер. Двете јајца ги кршиме, ги додаваме во садот. Ги додаваме и лебните трошки. Смесата ја месиме со рака. Ја вадиме смесата од садот. Од неа формираме векна. Ја ставаме во правоаголна тава за печење, намрсена со масло и обложена со хартија. Во векната ги забодуваме маслинките. Попрскуваме со масло за јадење. Тавата ја ставаме во рерна. Печеме 40 минути на температура од 190 степени. Сварените парчиња компир ги ставаме во длабок сад. Го додаваме путерот. Додаваме мешан зачин. Преостанатото јајце го кршиме. Жолчката ја додаваме во длабокиот сад. Состојките ги матиме со миксер. Пирето од компир го полниме во готварски шприц. Тавата со испечената векна ја вадиме од рерна. Со помош на шприцот ја прекриваме векната со пирето. Ја враќаме тавата во рерна. Печеме уште 10 минути на истата температура. Ја вадиме векната од тавата и ја отстрануваме хартијата. Потоа ја сечеме векната на парчиња. Парчињата векна со маслинки и пире од компири скалесто ги редиме на чинија за сервирање. Украсуваме со два листа црвена марула и три ротквички засечени во форма на цветови. Декорацијата ја завршуваме со гранчиња копар. За подготовка на ова јадење нам ни беа потребни 60-ина минути. Добар апетит!